Нова измама со дрва во Штип. 62-годишен платил за 6 метри кубни дрва за огрев, а дрва не добил. На непознато лице тој му изброил вкупно 14.500 денари. Убеден дека направил добра сделка и дека дрвата ги пазарел по цена од само 2400 денари за кубик, која е многу помала од пазарната. Измамникот на штипјанецот му дошол во дворот и му понудил евтини дрва, а штипјанецот нив и веднаш ги платил, пошто измамникот наводно отишол да ги донесе. Откако повеќе не го видел ни продавачот, ни дрвата, штипјанецот сватил дека е измамен, пошто случајот го пријавил во полиција. Во тек се активности за пронаоѓање на сторителот и целосно расчистување на случајот. За неполн месец, ова е трета измама со огревно дрво во Штип, а принципот на измамниците секогаш се исти. Поради ова, од полицијата уште еднаш апелираат граѓаните да не наседнуваат на примамливи и евтини понуди и сите сомнителни случаи да ги пријават во полиција.